Zdravo Makedonci! Yeah! Never North! Gospoda nad gospodarite, halleluja.
Како прва недела после светото Богојавление Христово, и Седрожината на оваа седмица носи исклучителни значајни содржини за нас православните христијани. Една прашка лесно е да се скрши, ама 10 во снопче составени неможно е да ги скршите. Ајде ние да бидеме на тој начин собрани во Христа Господа за доброто на сите луѓе и нивното спасение, и за доброто и за спасението на светот во кој што живееме. Амин. За многу години, честит празник, да се живи здрави. Cabo San Lucas, Mexico. And hi to all Macedonians in Canada. I'm Michael Trakos of the National Post. Watch the Macedonian Heritage Hour on Omni Television. Следуваат снимки од активностите во Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Торонто. Нашата камера беше на лице место и го забележи лицитирањето на иконите, како и церемонијата по повод македонскиот православен празник Водици. Вие погледнете. Обичајот што го имаме тука е неделата после Водици се даруваат светите икони, каде што секоја фамилија гледа си земе икона за благослов на фамилијата, на нивните домови. И истите тие икони вие ги дарувате, со тоа што ги дарувате си ја помагаме црквата. Секоја фамилија е обврзана
да си викни свештеник дома. Ако немате слава, ако немате имен ден, ќе увикните свештеник од вода да ви крсти. А уште повеќе, кога ќе земите икона, викнете си свештеник да ви крсти вода и свештеник од иконата ќе си ја врати назад. Тоа е како што треба да се направи. Ќе започнеме со иконите, со дарување на иконите. И пред се, уште еднашка во моје лично име и во име на сите вас што сте овдека, да му посакаме едно добре дојде на отец Александар, кој што е нашиот нов свештеник со кој што заедно ќе гледаме да работиме за доброто на нашата црква, на нашата Македонска православна црква. И ве молам на двајцата, повеќе од потребна ни е вашата поддршка. Уште еднашка отец Александар, добре дојде. Која фамилија сака да го земе светиот крст за благослов во својата фамилија, во својата куќа? Постојано сега и секогаш и во сите векови. Амин. Во Господ ни се јави, благословене оној кој доаѓа во името Господовом. Сега ние смирени и понижени да побрзаме пред Богородица,
i da padneme pred neja vo pokajanije. Izvikuvajte od labočinata na dušata, vladičice milostivo pomogni nim. Pobrzaj zaginuvame od mnogobrojnite pregrešenija, ne odvrate gi tvojite rabi prazni, zašto tebe ti imam jedinstvena nadež. Otvori nigi vratite na milosrdije to blagoslovena Bogorodice, da ne propadne meni je što se nadeva me na tebe, no da si izbavi me preko tebe od svegim, zašto ti si spasenije narod od hristijanskim. Da se pomoli me na gospoda, gospodi pomiluj, zašto si svet Bože naši tebe slava, ti vozdesuva me na oteco ti sino ti sveti odu, svega i svekoga živo si te vekovi. Amin. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Премудрост простом да го изслушаме светото Евангелие, мир на сите. И духови Твоему. Се чита от свето Евангелие според Јован. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во на време се искачи Исус во Ерусалим, а во Ерусалим при овчата порта имаше бања, по-еврејски наречена Витезда со Петремови. Во нив лежа мнозина болни, слепи, хроми, скуби, кои очекува да се развеже водата. Зашто од време на време во бањата слегуваше ангел Господов и ја развижуваше водата, и кој прв ке влезеше по развижувањето на водата оздравуваше, од каква и да било болест, да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Во Јордане крештајуш ту ся Тебе, Господи, Троиче скоја висја поклоненије, родителе во глас, свидетелство ваше тебе, возљубена готја сина именуја, и дух во виде голубине, известо ваше слове се утврждение. Ја блесја, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Дечињата нека се облечат јаклите шо имат само. Во Јордане крештају што ја Тебе, Господи, Троиче скоје, јавис ја поклоненије, родителе во глас, свидетелство ваше Тебе, возљублена готја сина именуја, и дух во виде голубине, известо ваше слове се утврждение. Јавлеся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во Јордане крештајуш ту ся Тебе, Господи, Троиче скоје, јавис ја поклоненије, родителе во гласи, Look around. Look. Lift up. Lift up the cross. Lift up the cross. Look in here. Look here. Look here. Look at me. Good job. Hi, hi. Say hi, my name. Cross of high. Put it high. Hey, Tarja. Turn your racket at me. Оно кој е благословен е Христос, нашиот Бог постојано, сега и секогаш и во вечни векови.
Slava ti, Hriste Bože, nadeš naša, slava ti! Od Isus Hriste, Gospod naš, blagovoli da bide krsten od Jovana Boju, pomolitvite, na sveto pričisto preblagoslove, sve majka, pomolitvite, da bide slavni se polni apostoli, pomolitvite na sveti od prorok, kritiče, krsten od Jovan, pomolitvite, na sveti od Климентов Бритски от Чудотворец, помолитвите на светите прави ни поглъци о химияни, на свети да не преминуе да не спаси, защото е добър човек любе. Амин! Помолитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй не! Амин! За много години Бог се яви, драги браке и сестри. За мисли да се яви! И ме молам, гледам дека иконите ги пръскате, ги подените много. Да ги ощетите. Вие ми да се намачкате, не иконите. Господа е благослови за много години. Амин! Година по радост и по весели. Pozdrav od Vancouver! We are in Cabo San Lucas, Mexico. And hi to all Macedonians in Canada. Pozdrav od Calgary!